Учехме овој месец март да го посветиме на патеките кои се синоним на урбаната култура. За таа цел оваа вечер ја организираме во Скопје оваа специфична изложба на колекционерски Nike Air Max патеки. Ќе забележите многу познати ликови, меѓу кои и ТВ лица, и водители, и диджеи, и маркетинг директори, и блогери, и танчари, и така натаму. И големо задоволство ни представува што се тие дело од оваа сникер култура, што ја препознаваат и што ја негуваат пред се.